Chill. Ejo, dobro jutro, Džuđinja. Kako ste? Dobro, dovolite vam novo video. Pa što pogledat na večer, onda kje bio dobro večer. Bro, dobro. Dobro utro, dobar den i dobro večer, nasite Džuđinja. Ne, dobro utro, Džuđinja, kako u 1 sat je bilo video to stavno. Toga što dobro utro nasite. Sat? Pa povijek je to da. Ako si budi u 1 sat, život otvije za begane. Za begane. Bro, ti se budiš u 1 sat. Sorry. Ok, dobro jutro. Nema veze, dobrodošli u novo video, so mene je tuka Martin Jošeski od kanalot. Martin Jošeski. Znači, ovako, prvo nešto što ke napravimo video, ako slučajno mu nemojte subscribe-ati na Martin, imate link dole u deskripciji. Znači, slučajno? Odite u deskripcija, idete na linkot, idete subscribe, a ako ne napravite to, ideme. Se bukla vilicata mnogo jako. Исто така, ако уште немате сабскрајната на мојот канал, што чекате, ајде? Не се сабскрајувате кај него канал, проклинувај кај мене, доли сабскрајате се. Кај тебе се сабскрајате више. Кај него ќе видите после. Значи, не се запркајте. Джуйнете си, да кажа. Сабскрајувате се на најјаката, најбрзо растечката армија, Джуджиња во Македонија на каналот. Иако не сме Македонија, ама нема везе. Добро е, нема гања. Дечки, повторно се враќаме со реакциите, со видеата кај што гледаме луѓе како прават глупи работи најчесто фейлс и као јадеме бурек на културен начин, да, и се смееме бејзикли кога тоа е тоа. Да. Ле, брат, кој зо месо? Шо? Нема месо. Здраво. Може? Ај. Да. Ова е ше интро, да? Шо татко ќе видиш тако татко, мислам дека не. Мисле, ка палеш уште да земе гладиш е толку да ја лупне фрижидер. Не, го отвореш е фрижидерот да се влезеш внатре, внатре. Окей, окей, окей. Плани видос, нав. Значе, класи. Зашто сега другого двага да направи? Тоа се не знам. Нема везе, дај иди на след, ова не заслужува да ја внимание. Али добро, ми се видео начинот на кој што го запра видеото, она, in the air. Као уште не се нема да се ложа, нема везе. Чекай. Значи, прва маце, извини, али штрчи носов на женска. Ой! Брат! Десме ние тоа... Тоа е више фейлот, брат! Дечко, каде ме со, гле, каде ме? Ово осетјам ќе биде јако. Добро, колената малце, малце колената, ништо не е. Е, деца. Добро, добро, добро. Шо би добро? Добро си, добро си. Видео шо се деси? Пе. Добра е женската, малце операција ке трябва прави пластично или не овес? Не, мило мислам дека патиката искочи. Патиката искочи се лупна со носи у глава, брат, там. Не, као прво кога видов, помисли брат као... Сякаш. Ева. Ја мислам дека нова ти се скрши. Не, не, патиката искочи, брат. Ја мислам дека... Немој брат, се беше толку по... Ја маце врата. Се посмешно, да си чекаш една што врата. Знаеш, посмешно е сега патиката. Чекай, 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 тоа е тоа шо панна, да? Хай брзо, хай си брзо. Избукал, брат, избукал, добро, не овец, ајди има дајде. Телевизора. Епик фейл. Епик фейл. Ей, ой, ой. Оу, сломо, бро. Оу, два пати ја удри, брат. Ова една же со колено која до крајчи. What? What? Значи, јас само вака ќе се држам малце. Јас се извинувам на мојето овакво. Али, јас се извинувам. Али, јас ќе се држам малце вака. Вака ќе се држам на рейте минута време, за да не... Иначе не ете бобрези, шо сум од дуксера, сум добил клатки, значи у сите видеа сум говорил дуксер. Најчесто, мора сум од дуксер. Не ете бобрези. Значи, ми викат, ако не си со дуксер, ке те пукаме. Не ете бобрези.
Е, ово са деца ми е и смешно и не, защо... Жал ми е за деца, брат. Не. Добро, меко, живе, да. Ово, ке се рокне, брат. Звени ме, жал, съм си я ово, ке се рокне. На гръб ке тресна ми поставам. Упс! Значи, добро, ще се държам у муда и се извинявам, ще се държам у муда. Ора, спремен съм за следните видеа, окей, идемо дали. Дали, ке я дупни в паца. Окей, предпоставам дека в некоја ваа го нише и ќе лупне у фаца. Ама поколе, мене ми изгледа дека ова железо ќе лупне у фаца на. Ама што очекува, брат? Не знам, или може дете... Не, знаеш што, ја мислам дека... Може дете? Да, ќе го гурне до крајот, ќе се отиде гори, кога ќе се врати дете назад, тоа ќе се преврати. Не знам дека ќе лупне низа. Хајде да видиме. Добро, ти беше прав. Yeah! Epic win! Добре, ей. Шо е? What? What? Не се държиш. What? Ова е епик. Добър. Добър. Ева, че дебъл брат надали да е поплима. О, смек, кя. Само къси при? Супост. Абе, Якове, айде. Така, я влага. Не, се откажа, Митко, после. Ама, ово беше, си здрави, не. Тинк! Хвала да го рата, ово беше, дъчка. Или... Идеме, Яко. Ооо! Това буквално беше слайд into the DMs. Е. Окей, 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 полека, полека, полека. Влез му яко са. Ай! Та, е там. Влезе яко. Wait. Значи знам да сам фрам мен ако беше. Брат, преме ти полно преди да вечаво. Знам, че си. Така мисля да се пупне я по нега. Давай. Яди снег. Мачко. Това е куча, брат. Мачка. Куча. Мачка беше. Куча. Мачка беше. Куча, брат. Ти е голите мачки. Окей, стой. Тие што гледаат цел коментари, нека пишат дали било мачка или куча. Брат, мачка, тие голите мачки, какво што ги гледат коментари кога се гледа, гледат кај нас дека е мачка. Куча. Ти гледа дека е мачка, киде на лак. Ви кукава опашка. Дали мачка дека е? Куча. Уше, брат, мачка е. Не, just for the sake of the argument, ќе останам со куча. Што знаеш дека е мачка, ама не кај коментари пише да дојде. У коментари пише дали е мачка или куча. Знаеш дека е мачка, ама за тоа само. Куча, куча. Бро, дали постава да глупи биде? Куче! Брат, мачка беше! Дички, ако беше... Чекай, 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 мора вратам значи на едно фейворит видео, окей? Чекай, стой. Секунда само. Знаеш, ако вратам, али най-бълни. Чекай, не е ова. Видео на денот. Не е ова фейворит, ова е видеото на денот. Е! Ја моето. И звукот че го прави. Звукот ќе го прави кога ќе се лупне у врата и јас имам лупне на тако врата, ама ова е врв. И ја моето видео на делот мора да го гледам. Мислам дека знам кој е те. Да. Ето го. Знам да си познал. Кога цело нервоза му пропаѓа таа секунда, не можеш да го сладиш нервозно тоа. Дечки, значи, постојат многу глупи луѓе, не сме само ние, тоа е сум само ја, пошто Мартин не е глуп човек, он знае дека мачки да се куча пише. Кучиња. Нема ви се, дечки, фала и што гледавте видео, ако ви беше интересно, ставите лайк, ако не ви беше интересно, историјата му намајате вода на докладата. Се шалам, ако не ви беше интересно, повторно ставајте лайк. Пошто на овој канал не шириме негатива со дислайпе, туку шириме само позитива. Уште еднаш ќе кажам, имате линк во дескрипција од Мартин.
Имате доли исто линк од мојот инстаграм на неговиот инстаграм, ако више сте туку у дескрипцијата, ако шетате, ако се спакате, као... Ако више не манијачите, манијачите... Заследете ли инстаграм? Е, се! Ако случајно го гледате видео до крај и ако сакате бидете поздравени во наредно видео, коментирате хештег Мартин, а поздравот од предходното видео оди кај Деспина Атанасовска, коментираше Дуле. Rest in peace, Деспина, фала ти многу што си обела тоа видео до крај и што си коментирала. Така да, ако сакате лјето поздравени во наредно видео, коментирайте хештег Мартин. Обавезно ставите subscribe на мојот канал и на неговиот, ставите лайк. И дечки, се надам дека сте насмејани. Ако не сте насмејани, скочете надвор, направете нешто што ќе ви настави насмевка на лицето, а до тогаш се гледаме во наредно видео. Peace!